Оган и пламен се цените, пензии и плати ниски, велат денес анкетираните штипјани за М-нет телевизија. Посочуваат дека тешко е да се живее во вакви услови, кога цените во маркетите драстично се зголемуваат, а пензиите и платите не мрднуваат. Цените маркетите дали се зголемени? Зголемени и тоа на велико. Исти си, намалување нема ништо. Е, како не се задолжува? 100%. Па има долгови, како нема? Ние сега пензионерите и младите ги фактички издржуваме. За некој тежок, за некој жежок, убав, али за старите е слаба, слаба пензија. Огјен и пламен, што да кажеме друго. Мали пензии, одека младите пари, па ти, ако нема старите пари да ти дадат, одека младите пари. Скапо е, ма ја многу не одам, дедото оде, ама скапо е. За нас пензионерите е тем скапо. Ако треба 1 кило, ќе земеш половин кило, ако треба 2 кило, ќе земеш 1 кило. Тешко се мине од први до први. Многу тешко. Се младите за Па, кај мене мислам дека не, ама луѓето што ги знам, знам дека се задужуваат, зимат тие брзи кредити, за да си имат да се прехранат. Воедно велат дека има семејства кои се задолжуваат да го преживеат месецот, да преживеат со минимални услови, вадат кредити и тоа е многу лошо. Лошото е во тоа што истите немаат пари да се прехранат, а ниту пак да ја исплатат месечната рата од платата. Па како не достигнуваат? Не сме имале никогаш повеќе. Али сега добро е, гледаш како сите пазаруват, сите се земат, а сите млади одат у тие кафичо за една чашка и една сламка одзгоре 120 динара. Па ние никогаш тоа не сме ни се доживеале. Мислењата на штипјани се спротиставени. Има и такви кои велат дека досега не сме имале никогаш повеќе. Сите пазаруваат и купуваат што им душа сака. Децидни се дека младите не работат, своите пари ги оставаат по кафичи, просечно за една чаша и сламка одозгора даваат 120 денари, а тоа во минатото не го доживувале.